Благодарам, потпретседателке. Жал ми е што овој амандман не е прифатен. Во Гевгелија има три детски градинки кои немаат капацитет да ги опфатат сите деца. Секоја година при запишување на децата во градинка, поради неможност да се згрижат сите деца, се формира листа на чекање за другите деца. Родителите на овие деца се во постојано исчекување дека ќе бидат повикани и дека ќе се најде место за нивното дете. А овој дел од градот, Урбан блок 7, или попозната како Сирменинска мала, во нивна близина нема детска градинка. Заради тоа и го предложив овој амандман. Се надевам дека со планирање на буџетот во 2021 година ќе се најдат средства за овој амандман, затоа што е многу битен за Гевгелија и за гевгеличани. Благодарам.